Здраво на сите. Јас се наоѓам на Горна Матка. И го имам овој прекрасен, прекрасен поглед долу на браната, на овие планини околу мене. Со мене си го носам овој роман, Карл Уве Кнаусгор, петиот дел од моја борба. А ова е едно огромно негово дело, полумемоар, автобиографско дело. Шест романи, го нарекуваат модерниот Пруст, повеќе од 3500 страници. И сакав да направам слика за на некоја си као креативна слика за на Инстаграм. Ја ставив тука, ја сликнав книгата, за да веднаш момент после тоа ми се стркала надолу и застана на самиот раб пред амбисот. И најверојатно ќе ја изгубев за секогаш книгата, ако не застанеше, или ќе требаше да изигравам некаква си диво коза, да се спуштам надолу по карпите и да ризикувам. Како и да е, за жал се обидувам да го вратам пејџот, страницата Читачот, беше хакната. 6100 следбеници, лајкови, follows, како да ги наречеме, на страната. Не знам дали ќе се врати. Ако не, ќе отворам нова страна. Само сакам да ве поздравам, да ви кажам дека спремам нови видеа. Кафка е на ред, доаѓа, ќе зборувам за Кафка, а ќе зборувам и за други романи, ќе има некои интересни нешта и од соработката со Europe House Скопје. Ѕирнете ги видеата што не сте ги виделе до сега. На Facebook може да најдете кај Europe House, веќе кај мене не може. И видео со интервјуто со Ѓоко Здравевски за Конески и за Скопски фестивал, поетски фестивал кој што само што заврши. Така што ве поздравувам. Читајте добри книги и очекувајте убави нешта од мене. И кога ќе излезе Facebook каналот, ако не успеам да ја обновам страницата, кога ќе направам нова, ќе кажам и тука на YouTube да може да ме заследите ако сакате и на Facebook. Океј, толку од мене, поздрав.